Почитувани граѓани, од ден на ден СДС се претвора од партија во криминална структура. СДС во паника. Гледаат дека народот не дозволува ниту тиранска платформа, ниту тиранска влада, и затоа СДС почнува и физички да се пресметува со граѓаните. Насилниците мора да одговараат, па макар биле и пратеници. Мора да одговара и кривично и морално. Освен што стори кривично дело и му нанесе тешки повреди на едно момче, постапките на неговиот аболициран лидер Зоран Заев се обиде да ја прелаже и целокупната јавност. Сите сме сведоци на неажурноста на локалната власт на СДС во Куманово, сведоци на финансиските дубиози во кои што се наоѓа оваа власт, сведоци сме на катастрофалната инфраструктура во градот, некомпетентните раководители, но пострашно од сѐ е тоа што секојдневно стануваме сведоци и на класично насилство. СДС се претвора во насилничка партија. Пред десетина дена, на мирен протестен марш, организиран од Заедничка Македонија, претседателот на СДС во Куманово, Мартин Костовски, во видно алкохолизирана состојба, без причина нападна учесник на протестот и му нанесе тешки телесни повреди, контузија на ребрата. МВР го расчисти случајот и против него е поднесена кривична пријава. По неколку дена насилствата продолжија. Но сега на ред стапи пратеникот Максим Димитриевски. Димитриевски завчера во доцните ноќни часови во кафејана нападна момче со тупаници и му скрши два заба, поради тоа што не му се допаѓале македонските народни песни. Сликите и изјавата на нападнатиот ги виде и слушна цела Македонија. Што е следното? Залудни се и одбраните на градоначалникот, кој наместо да се занимава со она за што е избран, се обидува да биде адвокат на насилниците и да брани нешто што очигледно не може да се брани. Ги повикуваме сите граѓани да не подлагнуваат на криминалните провокации, притисоци и закани од насилниците од СДС. Ги повикуваме надлежните институции што поскоро да ги разрешат случаите и виновниците најстрого да ги казнат. На насилниците им порачуваме дека народот веќе спрема тупаница за наредните избори за СДС и за сите како нив, кои се залагаат за тирански платформи и уништување на сѐ она што ја чини Македонија, па макар тоа биле и македонските народни песни. Кризата ќе се реши. Народот е на нозе. Македонија се буди.